tedeski, seveda prestane. Dobro, mara realno da se neče dirkno. Ne veš, da bi neče. Država to mara 50% se parlament odnosi. Zoran, opozicija su Zoran, teško mi je, ne znam što ok. Република Северна Македонија ќе има огромни економски придобивки, кои што верувам ќе се видат во сите гранки дејности и поддејности на економијата наша, кои што верувам ќе ја почувствуваат конечно граѓаните и тие ќе зборуваат за ваквите придобивки. Дамчевска, Илиевска, Горан Мануеловски, Димитар Стеванџија, Драган Цуклев, Драган...